За време траењето на проектот се направи анализи и процени за усогласеността со директивите на ЕУ, на постојната легислатива која што се однесува на персоналниот данок на доход, на даночната постапка, на данокот на добивка и данокот на додадена вредност, особено во делот на прометот на услуги, т.е. новите ДДВ правила применливи од 2015 години во делот на телекомуникациите, преносот и електронските услуги. По направената проценка, изготвени се предлог измени на Законот за персонален данок на доход, предлог измени на Законот за данок на добивка и предлог измени на Законот за данок на додадена вредност, како и предлог измени на Законот за даночна постапка.